Денес во 11 часот и 44 минути во Република Македонија и на северната хемисфера на Земјата започна зимата. Во исто време на јужната хемисфера почна летото. Воедно, првиот ден од зимата на северната полутопка ќе биде најкраток ден во годината, односно краткоденица, додека на јужната полутопка ќе биде најдолг, односно долгоденица. Во Република Македонија најкраткиот ден ќе трае 9 часа и 7 минути. Ноќта пак, 21 наспроти 22 декември, ќе биде најдолга за 2016 година и ќе трае 14 часа и 53 минути. Веќе од четврток, 22 декември, ноќите ќе се намалуваат за по околу 2 до 3 минути, а за сметка на тоа ќе се зголемуваат деновите, и тоа до 22 јуни 2017 година. За првиот зимски ден метеоролозите најавуваат сончево време проследено со слаб до умерен северен ветер. Минималната температура ќе се движи од -11 до -5 степени, а максималната од 3 до 9 степени. Според среднорочните прогнози на метеоцентрите, оваа зима на Балканот и во Македонија ќе биде малку постудена и посушна од просекот за нашите подрачја. Нешто пообилни врнежи од снег се очекуваат во месеците јануари и февруари, а ниски температури се најавуваат за речиси до крајот на март. Причина се очекуваните спуштања на ладен арктички воздух и намалената сончева активност во овој период. Зимата астрономски ќе заврши на 20 март 2017 година во 12 часот и 29 минути, за време на пролетниот еквиноциум, односно рамноденица, и од тој момент ќе започне пролетта.